експедиција со една и единствена цел – откривање на заборавената историја, загубени градови и цивилизации, скриени богатства, тајни, мистерии, митови и легенди. Јас тврдам со неолитот, ние имаме влезница кај сакаш во светот. Од неолитот, па се до денес. Бидете подготвени. Стоунхендж е за ебанција, бе луѓе. Авантурата, што ти го започна. Curriculum Vitae, Македонија.